но и враќање чекор назад на државата. Од патот кон ЕУ и почетокот на зашто, процесот. Зашто чекор назад? Значи, ние не сме ги почнале преговорите. Треба да се престанат со тие лаги. Не почнавме преговори. Преговорите ќе почнат ако се смени уставот. Значи, не се започнати преговорите. Зашто се дозволи да се стави и државата, и граѓаните, и опозицијата пред свршен чин? Зашто не беа вклучени во тоа што го преговара Ковачевски и Пендаровски? Они излегоа со... Значи, како може вие да излезете со став дека предлогот не е добар и за 5 дена потоа да кажете а ова е добар предлог, иако предлогот е ист? Буквално сите бугарски барања беа вградени во тој предлог. Буквално сите бугарски барања. Не можеме ние да си дозволиме да бидеме дополнително понижувани како држава и нација и да продолжи обезличувањето на македонскиот народ за некакви ветувања кои што може и не мора да се остварат, кои што не се точно дефинирани, нешто што може, да пример, Бугарија, затоа што е сега влезено во таа европска рамка, нели, ако ги почнеме вака преговорите, да се блокира буквално на секој, со отварање на секој чаптер, кога сака може да не блокира. Ако се разбуди премиерот на Бугарија и нешто не му се допаѓа, не знам, не е расположен, може да блокира Македонија. Секој. Значи, плюс, иднината е неизвестна. Слушаме, не знам, 2030, 2000 ова, значи. Кој може да ти гарантира дека ќе влезеш?